Да, како што кажа, после 2 години се враќам тука на овој стадион каде пројдов 4 години. Секако едни од најдрагите спомени во моја кариера. Очекувањата се секако позитивен резултат. Сите знаеме каква репрезентација е Хрватска, но мислам дека имаме добри шанси за таков резултат. Доста време сме заедно со репрезентацијата и мислам дека време е да покажеме и дадеме максимум за добри резултати. Па за нас секако позитивно е што играме против таква репрезентација, секако и другиот дуел со Чешка, две јаки репрезентации, баш тест за оваа генерација на Македонија. Се надам дека успешно ќе пројдеме на двата натпревара и се надам и на победа на една од овие две натпревари. Направивме анализа, но сѐ уште треба за нас да направиме анализа како ќе се поставиме на овој натпревар. Имаме уште 2 дена до натпреварот. Како што кажа, јака средина имаат Хрватска, доста искусни играчи. И се надевам дека овој пат ние ќе ги искористиме нашите контранапади во наша полза.